На средина од неделата и на средина од месецот во најголемиот дел од земјата имаме стабилна временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност. Слична временска состојба не очекува во текот на утрешниот ден. И утре во најголемиот дел од земјата ќе преовладува претежно сончево и стабилно време, ќе имаме мала до умерена локална облачност како и слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Ќе имаме за неколку степени повисока дневна температура во однос на денешната. Во Скопје и околината сончево време со утринска температура од минус 4 степени. Дневната температура до 11 степен, Куманово 11, 11 и во Велес и во Густивар. Маврово во утринските часови минус 5 степени, таму дневна прогнозирана температура до 7 степен. 7 степени во текот на денот и во Крушево, во Охрид 10 степени, Битола и Притор 11, Прилеп дневна прогнозирана температура до 12 степен. Претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден во Гевгелија, таму дневна прогнозирана температура до 15 степен, во Кавадарци и Демиркапија 12, во Дуран 14, Струмица 13, Радовиш за 1 степен пониско, односно дневна температура до 12 степен. И во североисточниот дел од земјата, во најголемиот дел од денот, ќе уживаме во претежно сончево и стабилно време. Во Берово наутро утринска температура од минус 8 степени, таму дневна температура до 8 степен, во Виница 9 степени, Свети Николај и Крива Паланка 10, Штип за 1 степен повисок, односно дневна температура до 11 степен. И во текот на следните денови остануваме под влијание на стабилна и релативно топла воздушна маса која ќе ни донесе претежно сончево време. Наместо ќе имаме мала до умерена локална облачност, но ќе имаме и пораска и дневната температура. Наутро утринските температури на повеќе места околу нулата, а дневната температура во петок и сабота до 18 степен, во недела во интервал од 12 до 19 степени. Гледавте метео. Останете и понатаму на Телма и пријатно.